Одлична подготвеност и добра шаховска игра прикажала осумгодишната Јована Давиткова на 26-тиот отворен меѓународен турнир што се одржа во грчкиот град Кавала. Тоа и го донесе третото место меѓу девојчињата, кое е исто толку вредно како и шампионската титула. Причина за тоа е што на крајот таа имала ист број бодови како и нејзините противнички кои го зазедоа првото и второто место, но на крајот за конечниот пласман решавал нивниот меѓусебен дуел. Давиткова настапи во категоријата Ц, во која се натпреваруваа момчиња и девојчиња до 10-годишна возраст од Грција, Македонија и Романија. Во нејзината група имало вкупно 29 натпреварувачи, што е уште една потврда за силната конкуренција. Нашата млада шахистка, која е трета меѓу девојчињата, во генерален пласман се најде на 12-тото место од 29-те натпреварувачи. Првото место од девојчињата го освои Марија Киара од Романија, која всушност е осма во генерален пласман, додека второто место во женска конкуренција го освои Елени Атанастасиу од Грција, која се најде на 10-тото место од 29 натпреварувачи. Сите три девојчиња освоиле по пет бодови од девет шаховски партии, но поради полошите Бухолц бодови, Давиткова на крајот го освоила третото место. Нашата шахистка, која е најмлад член на шаховскиот клуб Кочани, и понатаму продолжува со тренинзи и подготовки за претстојните настапи, а успехот во Грција и ги отвора можностите за учество на слични меѓународни турнири кои имаат повисок квалитет и посилна конкуренција. Инаку на турнирот во Кавала имаше и шахисти во други возрасни категории, при што во А категоријата настапија вкупно 107 учесници, додека во Б категоријата имаше вкупно 150 шахисти.